Во завршна фаза се градежните работи на спортско-рекреативниот комплекс на Спомен Костурница. Изградени се терените, поставена е вештачка трева, заштитна ограда, амфитеатар, паркинг простор, соблекувална и нови клупи. На локацијата ќе има фудбалско, кошаркарско и тениско игралиште, но и детско катче. До крајот на септември треба да се постават и фитнес справи за вежби на отворен простор, да се уредат трим патеките. Изградбата на овој комплекс е во рамки на проект во кој е вклучена општината. Во рамки на проектот тука на споменик Костурница, проектот се вика Зајакнување на вредности на културно и природно наследство. Тоа е прекогранична соработка помеѓу општина Куманово од Република Северна Македонија и општина Гнилане од Република Косово. Крајно време беше овој дел од градот да заживее малку, да внесеме малку спортски рекреативности за граѓаните на општината, и за постарите, и за помладите исто така. Во проектот се вклучени и низа други активности, како организација на различни настани меѓу двете општини. Во рамките на проектот имаме и некои други содржини, како што се клупи, имаме фитнес справи за вежбање, за рекреација и овој момент сакам да го искористам да апелирам исто така до граѓаните да се однесуваат совесно спрема овие содржини, со цел што можно повеќе да опстанат тука, значи да можат сите жители да ги користат и да оставиме едно добро место за рекреирање на кумановци и сите од североисточниот регион. Проектот започна лани, а треба да заврши во септември.